Сонја Рилковска ја вклучуваме од Струга. Сонја, како помина изборниот ден? Регистрирани ли се некакви нерегуларности? Да, се јавуваме од седиштето на Обштинската изборна комисија во Струга. Градот на мостовите денес во вториот изборен круг избира нова локална власт. До овој момент, според податоците на Обштинската изборна комисија, но и според податоците на СВР Охрид, не е пријавен ниту еден инцидент. Процесот на гласање тече во мирна, фер и демократска атмосфера. Во ова јавување на оваа тема разговараме со Катерина Талевска-Скепаровска, секретар на Обштинската изборна комисија во Струга. Добро вечер, Катерина. Кажете ни кои се последните податоци на ОИК. Добро вечер. Значи, гласањето во Обштина Струга се одбива во најдобри услови. Значи, до 13 часот излезноста на гласање изнесува 21,23%, односно излезни се 12.907 гласачи. Процесот тече, кажавте, во мирна, фер и демократска атмосфера, дали беше исто и во првиот изборен круг? Да, како во првиот изборен круг, така и сега, значи процесот се одвива во фер и демократски услови, граѓаните го извршуваат своето демократско право, излегуваат да гласат и се надеваме дека до затворење на гласачките места сеќе се одвива во најдобар ред. Ви благодарам што бевте дел од дневникот на Канал 5. Во продолжение студио јас предлагам да ја погледнеме анкетата која што Канал 5 ја направи денес овде во Струга. Што е она што му е необходно на градот на мостовите? Кои се пораките на стружени? На градот Струга ништо не му достасува. Све имат градот Струга, само уште малу поубо поштовање тоа. Му порачувам за Струга да направите многу добри работи, особено во инфраструктура, пошто Струга према Охрид е нула. И тука треба да се гледа то инфраструктурата, патишта, тротоариве, да се средат. Награда Струга треба човек за машала, да направи све, народ да живи добро. Нека да краде и да дега, да останеме гладни. Во Струга денес се гласа на 101 избирачко место, а право на глас имаат 60.530 граѓани.